Lovečko oko je телевизиска програма од серија емисии за лов, за риболов, за престој во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за вода. Мегамонт. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за вода. Мегамонт. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Победете ги обврските и динамиката на современото живење. Почитувани спортисти, почитувани гости, родители, добре дојдовте на Државното првенство во биатлон на денешен ден 11 октомври, овдека на стрелиштето Камник. Ова Државно првенство за прв пат го организираме на ваков начин. Летен биатлон со ски ролери и пукање со малокалибарка пушка биатлонска. Успеаме да во изминатиот период стрелиштето Камник го прилагодиме и за биатлон летен. Благодарение и со помош на Обштината Гази Баба го асфалтира делот од тунелот за влезот во стрелиштето, за да можеме со ски ролерите да тренираме и да се пука и воедно да организираме еден ваков натревар. Биатлонот како спорт го почнаме уште од 2003 година со помош на армијата на Република Македонија во тоа време. И од 2003 се до 2013 имаме Државно првенство и како армиски куп. Со прекинот 2013 до денеска, повторно го враќаме биатлонот како спорт. Повторно се сме сите одека заедно и денеска ќе имаме можност да се дружиме, се такмичиме и воедно ова Државно првенство ќе го искористиме да ги селектираме на добрите за програмата што ја подготвуваме за зимската сезона. Да сите ви посакувам успех, добри резултати и фер борба. Да го замолам тренерот Борче да каже какви се препозициите и како е планот. Поведи Борче. Прво сакам да се заблагодарам на сите што дојдовте во толкав број. Пропозициите да не се мешаме, за да не настани хаос. Секој кој што настапува, ќе си има стартен број, ќе се стартува, ќе се заврши, ќе се повлекува. Значи да не настани хаос по патека, сите други внатре ќе си седат и ќе си гледат. Стрелба, ако сакат и може да ги бодрат по патеката. Само ве молам да не настани хаос. Ви посакувам на сите добри резултати, fair play. Хвала, директоре. Браво, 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 браво. На преварот стартуваат први
сениорите. Значи веднаш може да појдат на старт, на старт, така ги добиат бревите. После сениорите, значи прво машки па женски сениори, после нив 11:30 стартуваат јуниори, машки женски, и на крај се децата по категории. Една група деца стартуваат со ски ролери и пукање, а најмалите идат крос трчање и пукање со воздушна пушка. Посакувам уште еднаш успех. Браво, браво. Со нашето ловечко око се обидуваме да ги покриеме и сите спортови кои што се практикуваат на отворање. Младите би кажале спортови outdoors. Да, авантурата во природа, но она што е спорт е навистина спорт, а спортот бил подготовка за војна. Некоја поврзаност има исто така ова тема, биатлон, со нордиското трчање, односно со војната. Произлегува од војната во спорт, а спортистите како да се подготуваат за војна. Тоа било и во антиката, исто така. Но видоизменето во денешно време се осовременува таа дисциплина и од едно патролно трчање развиено во 1700 и некоја година во Норвешка, како нордиско трчање, почнува еден спортски пат помеѓу војните. И со нас во случајот, во студиото за оваа тема, е еден наш долгогодишен познаник и пријател, со кого сме реализирале и на снег ваквов прекрасен надпревар, како што беше државното првенство, но во тоа време го именувавме како патролно трчање и стрелање. Буквално, она што ги го обединува ова е биатлонот. Со нас е Жикица Јовановски, председател на клубот Ски Рис, и буквално од вас ќе црпиме податоци, чинам дека имате многу нешто и од вашето богато искуство и спортско и војничко, да ни кажете. Добре дојдовте. Благодарам на поканата, благодарност до телевизија Сонце и благодарност до емисијата Ловечко око, која ни даде можност да го промовираме биатлонот како спорт, биатлонот како војничка дисциплина, бидејќи биатлонот, како што рековте, има долга традиција во армиите во светот. Од војничка дисциплина тој прерасна и во спортска дисциплина, и веќе во 1924 година на Олимпијадата се појавува прв пат се појавува биатлонот со патролно трчање како олимписка дисциплина, а веќе од 1960 година па до денеска станува се поатрактивен спорт како олимписка дисциплина, и едноставно се повеќе земји во светот се вклучуваат во овој спорт. Некаде преку 50 држави се членки на Интернационалната биатлон унија, меѓу кои е и Република Македонија. Инаку сега се практикува со малокалибар. Кај ве ги гледаме од 2004 инсертите, бевме заедно на патролното трчање со стрелање, биатлон, што вие бевте главен двигател заедно со армијата на Македонија. Буквално многу спортисти го практикуваат тоа. И буквално она што го зборувавме досега го потврдува, чинам само што до 65-та година НАТО калибарот 7.62, 30.06 бил застапен, но бил премногу јак, па со малокалибарка се продолжило понатаму. Значи, малокалибарска пушка, биатлон, 0.22 калибар, таа е веќе официјално во биатлонот. Овие снимки ме подсетјаат, значи, веќе 2003-2004 година, после голем прекин, некаде од 1989 година во поранешната држава, па се до 2003 година биатлонот едноставно замре, го немаше на овие простори,
И веќе во 2003 година, како припадник на армијата, се јави идејата да овој спорт го обновиме. Секоја чест на армиските структури за поддршката. Гледаме еден генерал, веќе пензиониран, тогаш вие се уште сте млад за пензија, нели? Ние сме млади дечки со долга километража. И го возобновивте, буквално заживеа. Да, тоа беше идеја да едноставно ги вратиме и спортските центри, конкретно во тој период Попова Шапка како скијачки центар. И идејата беше да и биатлонот како војничка дисциплина, како спорт олимписки го вратиме на овие простори. Едноставно во тој период ги поканивме и присутните странски мисии. Во првиот надпревар биатлон беше присутна и армијата на Франција со своја екипа. И од тој период па се до 2013 година со помош на армијата на Република Македонија и Скијачката федерација на Македонија организираме вкупно 10 армиски купа, бидејќи во периодот 2003-2004 Скијачката федерација немаше дисциплина биатлон, како што гледате и на снимките, тука се позајмени пушки од Стрелачката федерација. Немаше мети биатлон, така да импровизираме со... Но добри резултати имаше, се гледа на снимето од 5-5. Направивме една импровизација, меѓутоа многу успешна. Импровизација која беше почеток на биатлонот, односно враќање на традицијата на овие простори, бидејќи Македонија долги години во периодот од некаде 1948 година па се до 89-та имала плејада на биатлонци. Тоа се беа поканети како ветерани на овој надпревар, кои покажа и подобри резултати од активните спортисти кои немаја искуство во тој период, бидејќи ветераните од Крушево, од Маврово, од Тетово, кои со години се занимавале во спорт, им беше едноставно предизвик да се појават и да овие искуства што ги имаат ги пренесат на младите генерации. Во период 2005-2006 година преку армијата успеавме да ги набавиме и првите пушки, 10 биатлон пушки набавивме, преку 2000 парчиња муниција малокалибарска, 10 комплети опрема и војниците ги ангажираме во овој дел, направиме една добра армиска екипа која беше едноставно и моторна сила на Скијачката федерација. Буквално шлепер кој што го проби патот за биатлонот во Македонија. И со таа опрема ние првпат се појавиме 2005 на европските купови, значи на ИБУ куп. И од 2005 година до денеска, значи постојано го развиваме биатлонот како спорт, каде што е носител комитетот за биатлон и нордиско скијање. Во тој период, вкупно 10 години, армијата беше организатор на армиските купови, односно тоа беше и државно првенство на Македонија во биатлон, каде што сите ски клубови и федерацијата заедно го организираа тоа и се бодуваше и се пријавуваше во меѓународната федерација. Многу заслуги на вистина, освен луѓето заедно со вас што ги има за ова, има и армијата, пројавила слух. И тука една, ова ваше искажување наметнува една буквално необходност да се каже и да се посочи дека армијата покажала и сенс за сестраноста во општеството. Значи, заживување и на скијачките центри, кои во тоа време беа замрени, една туристичка компонента да се покрене, а и спортската компонента исто така, да се анимираат младите, а исто така и она војничка компонента да се имплементира кај младите потенцијал за да бидат идни припадници на армијата, буквално. Видите, спортот има повеќе бенефити. Првин е едноставно анимирање на младите, да што поголем број деца млади се вклучат да спортуваат. За таа цел и Скијачката федерација преку своите, да кажам, капацитети кои ги има, бидејќи таа го покрива делот на алпското скијање со комитетот за алпско скијање, тука е комитетот за биатлон нордиско скијање кој го представуваме ние, комитетот за сноуборд
И овие дисциплини едноставно се тие што се двигател за развој на зимските спортови, за развој на ски центрите и едноставно за промовирање на државата и промовирање на зимските спортови, бидејќи Скијачката федерација е единствената федерација за зимски спортови и учесник на Олимпијада, зимска Олимпијада. Едноставно, во тој период, иако е направено многу, но сепак лично сметам дека не сме задоволни со она што е инвестирано во делот на објекти, бидејќи делот за развој на спортот, развој на скијачките спортови е на многу ниско рамниште. И затоа... А треба да се инвестира, бидејќи познато е во светот, барем во литературата, така се говори дека биатлонот и буквално нордиското трчање, практично или нордиското скијање, трчање со ски или скијање, се развива и надпреварите во тие дисциплини, во таа дисциплина се одржуваат на конкретни места, токму бидејќи техничките услови и објектите го дозволуваат тоа. Патеката што е изградена, потоа специфичност тука не се само терени за движење со скии, за тршање со скии, туку и буквално места, стејдж, платформа, се англицизам се ми се провлече, значи простор за за пукање. Буквално сето тоа кога е изградено, потоа не се менува. Затоа и светските надпревари се одржуваат во конкретни места. Најмногу ги има во Норвешка, во скандинавските земји, Германија, така натаму и така натаму. И тоа го развиваат и го практикуваат. Токму и вие тука имате една голема заслуга, значи таквото анимирање на обштествените сили да се изградат такви објекти, за да може и Македонија да го фати тој сегмент кој што е дел од спортот, што се практикува повеќе од два века, три. Секако, Македонија има долга традиција во нордиското скијање, нордиското трчање крос кантри, повеќе од 60 години. Ние го организираме Мавровскиот меморијал во нордиско трчање, кој има една од најдолга традиција во Европа и во светот. Тоа самата бројка 60 години организација на еден настан, континуитет. Континуитет. Кажува многу и ние успеваме да ја вратиме традицијата да повторно заживе нордиското скијање, а комбинацијата на нордиското скијање со стрелањето, со пукањето, значи го чини биатлонот. Долги години низ историјата, значи нордиските трки се организирали во самите градови, тоа повозрастите го знаат во Крушево, во Маврово, во Гостивар, така да едноставно излегувале плејада на такмичари од тој дел. Во овој период ние едноставно успеаме да ги споиме нордиското трчање со пукањето и да го развиваме биатлонот. Пред малку реков, не сме задоволни со постигнатото, бидејќи во овие години се уште не успеавме да направиме една патека за биатлон, пред се една ролбаум патека за нордиско трчање, комбинирана со стрелиште, односно градба на еден биатлон стадион, каде што може да се трча и каде што може да се пука. Тоа е... Познавајќи е вашата амбициозност и на вашиот тим, мислам дека ќе најдете слухи кај обштествените структури, тоа да го препознаат, како што и Обштина Гази Баба препозна, па ви помогна да ја направи патеката на Камник. Сега Камник може и во услови кога нема снег да биде простор каде што ќе се практикува биатлон. А тука ќе прекинеме за момент нашата емисија. Ова е еден дел кој што го представивме и минатото и да го поврземе со сегашноста. Ќе направиме еден мал прекин, а потоа ќе се вратиме со истата тема биатлон и нордиско трчање во Македонија. Ловечко око е телевизиска програма од серија емисии за лов, за риболов, за престој во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Мегамотоскопје, по најповолни цени нуди
elementi za grejenje i za vodu. Megamont. Vežbajte, ne za da položite samo, tuku da budete siguran i točan strelec. Ekološki turizam. Selo Smolari, Republika Makedonija. Ekološki turizam. Selo Smolari, Republika Makedonija. Za da go ostvarite svojot lov na svojot život, javete ni se nam, nije ke se obideme toa i da go filmuvame, da go dokumentirame, onaka kako što toa se pravi vo svetot, na svetski način so makedonski prizvuk. Megamot od Skopje. Po najpovoljni ceni nudi elementi za grejenje i za vodu. Megamont. Vežbajte, ne za da položite samo, tuku da bidete siguren i točan strelec. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. Почнуваме со завршниот дел. Денес ке имаме успешен натпревар во сите категории. Сега ке извршиме прогласување. Пред да извршиме прогласување, да се заблагодарам во име на Скијачката федерација на Македонија и во името на Комитетот за нордиско скијање и биатлон за овој натпревар денеска, за вашето присуство и за вашиот максимум на натпреварот. Воедно да се заблагодариме на медиумското покривање на Ловечко око, кое и во иднина постојано ќе ги следи нашите настани и да вршиме една промоција на биатлонот како спорт. Благодариме. Прогласување на победници, почнуваме со најстарите во сениорска категорија. Трето место Тошо Станоевски. Брзи руки, не се лажи! И прво место остава ја! Хай, Белка, да го направим. Ајде, само ни тројца, само ни тројца. Дарико, по камера тренерот Порче. Трето место Ана Ангелова. Браво, Анче! Браво, Анче! Прво место Ана Цветоноска. И прво место Виктория Јовановска. Тики, ајде. Кој прво? Прај се до финал. Второ тики. Ајде, направи.
proglasuvanje juniori. Na to mesto David Torevski. Второ место Дени Величковски. Назад, еден чекор назад. Погледвамо деца. Таму погледнете. Добра е, Света, десно. Браво, Тошка! Браво! Тошеви! Браво! Браво! Прогласуване! Тишина! Опоканувам олимпијец од Дамјановски да ги врача. Ајде! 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 Степанија Нацева! Степанија Нацева! Степанија Нацева! Второ место Кирјана Димитровска. Браво! И прво место Михаела Степанов. Браво, Михаела! Оди место Деца, трето место Велко Калевски. Браво, Велко! Второ место Христијан Ицовски. И прво место Адриан Бојрал. Браво, Адриан! Направи место на среда. Видимо шта ќе Ово ќе биде ракета. Чекај уште еднаш. Знаеш како тоа се прави? Чекај. Браво. Браво. Значи е сега. Ајде други пат. Браво. Види го. Други пат сите. Сите. Добро. Трето место. Деца 2008, 2007, 2008 година. Уси Петрушевска. Браво. Второ место, застани Матеја Трајковска. Второ место. И прво место Сара Јосимовска. Браво!
I za kraj, za vozanje su spori rolki, prvo mjesto Darko Damjanović. Dobro zdravje, sretan praznik dneska praznično. I od jutra podgotovki za zimsku sezonu. Во спортовите на отворено е и биатлонот и нордиското тршење. Со нашето ловечко око го проследивме првото државно првенство во летни услови, односно во есенски би рекол, услови на асфалт, а не на снег. Главен виновник за тоа, би рекле позитивен виновник, е нашиот долгогодишен познаник Жикица Јовановски, со кого што елаборировме во првиот дел од емисијата за биатлонот како тема. Сега би сакал повеќе да се осврнеме на темата биатлон и нордиско трчање во Македонија во сегашни услови. Повеќе пати повториме дека ова прво државно првенство во биатлон, кога велиме прво, токму така, бидејќи биатлонот во последните години се враќа и нордиското трчање крос кантри на ски ролери. Тоа е замена ски ролерите, замена на скиите, така да ја користиме целата година. Но тие се специјални ски ролери само за ски и замена. Замена за ски, така да крос кантри, ги гледаме одека. Тие се замена за ски и се користат за за трчање по асфалт. Да, стекнување кондиција и тоа е веќе влезено како дисциплина во ФИС и во ИБУ биатлон унијата. И створени се услови да можеме да организираме надпревари во летни услови како што го направиме ова сега. Овдека една мала импровизација пак ќе кажам, затоа што во државата немаме биатлон стадион, немаме рол бам патека за возење ролери и ски ролери од таков тип, немаме стрелиште поврзано со рол бам. Со помош на Обштината Гази Баба успеавме да го споиме стрелиштето Камник со асфалтот кој веќе постои, да можат скијачите, превурвачите, значи со ски ролери, да направат една подголема дистанца и да онака задишани да можат да влезат во биатлон стадион и да извршат стрелба. Така да импровизацијата беше многу успешна. Да, видовме и ние, видовме дека токму дали заради тоа што нема кондиција, беа многу задишани надпреварувачите, или пак заради тоа што навистина и тешко беше да се оствари таа брзина која што сака, они што побрзо да изодат патеката. Биатлонот е многу тежок спорт, многу непознат за овие простори. Ние како федерација и конкретно како клуб Скирис, клубот кој фигурира и постои во Обштина Гази Баба, и анимираме што повеќе деца на возраст од 8 години, па постари. И во последниве 7-8 години успеаме да една плејада деца анимираме, да веќе се такмичат и на... Тоа се виде и на ова надпреварување, на ова државно првенство. Вие изгледа намерно ги оставивте последни за да имаат што да учат од другите батковци и чичковци. Одека сакам да истакнам дека ова беше државно првенство и за селекција, имавте, и да, женска конкуренција. За селекција на најдобрите во категорија, значи сениори мажи, сениори жени, јуниори јут мажи и жени и деца на возраст, значи од 8 до 14 години. Веќе скијачката федерација, односно комитетот, ја направи селекцијата за настап на зимската сезона и со скромни услови со кои
скромни услови, но и федерацијата. Многу бевте компонирани, еве метите сега ги гледаме на инсертите. Тоа беше толку уиграно, сите дадоа придонес. Имавте една импровизација, може би, ама не е тоа импровизација, тоа е и професионално веќе на доградба, на стрелиштето, кое што овозможува токму голема брзина за на ефтин начин, на некој начин да се постигне она што во странските држави го гледаме автоматизирано. Многу е важно да има тренинг. Би рекол, ова зимска сезона, значи селекцијата на Скијачката федерација во биатлон веќе настапува со наш представник на светскиот куп. Веќе од идниот месец заминуваат за Скандинавија, каде нашиот најдобар нордиец и биатлонец Ставре Јада ќе настапи на светскиот куп. Имаме и една... И мора да е крушевчанец. Да, од Крушево. Такво. Расадник на биатлонци. Ставре Јада е од Крушево, меѓутоа настапуваме на ИБУ куповите, на првиот и вториот куп сега во Индре во Шведска. Настапуваме и во машка и во женска конкуренција со своји представници. Имаме категорија јуниори кои настапуваат на јуниорските европски првенства и на регионалните, бидејќи од минатата година Интернационалната биатлон унија за регионот направи регионален куп, каде што влегуваат балканските земји, така да ова сезона зимска настапуваме на три регионални купа во Бугарија, во Србија и во Босна, кои веќе имаат капацитет, значи биатлон стадиони каде што може да се разменуваат искуства, но ние вие чинам како што ве познавам не учествувате само за да учествувате. И учествувате и за да победувате. Да се освои учество на светски куп е многу тешко. Значи, постојат критериуми и норми. Исто како за учество на Олимпијада, кај што постојат норми, ние во нордиското трчање настапуваме, значи, Ставре Јада се освои норма, со најдобар резултат до сега, 60,59 точки, што е за норма се бара испод 100 фис точки, така да со освоена норма настапува. Тука Јана Цветановска, која со последниот извежде од фис и таа е веќе близко до нормата со 124 точки, така да очекуваме до 15 јануари и таа да го подобри резултатот и да настапи на идната Олимпијада во Кина. Секоја чест, значи, буквално и во Македонија, и во регионот, ама и на европско и светско ниво одите. Во оној развој на биатлонот, што предпоставувате дека ќе се случува понатаму? Па ние како комитет во склоп на Скијачката федерација веќе работиме на програма за развој. Гледам и многу жени, односно јуниорки и сениорки имаше. Веќе створиме услови за што поголема омасовување, веќе работиме и со училишниот спорт во Гази Баба. И на тоа ниво организираме надпревари со училиштата, тоа се 11 основни училишта од кои селектираме деца. Настојуваме да што поголем број деца се анимираат. Првиот проблем е што овој спорт е се уште непознат и често родителите кои ќе дојдат прашуваат што е нордиско скијање, што е биатлон, како спорт е. И настојуваме да преку презентација, анимација, да што повеќе го промовираме и ова е идеална можност да гледачите се запознаат со основите на биатлонот. А тоа е еден атрактивен спорт, поврзување, комбинирање на две вештини. Скијање, дали на тврда подлога или на снег, не е битно, со стрелање, гаѓање. Прецизно, кога е човекот задишан, е најтешко да гаѓа, да погоди. Основата на скијањето на асфалтот, би рекол, со ски ролерите се покажа многу ефикасна, затоа што во селекција, односно промовирање на спортот се вклучуваат многу деца кои возат ролери. Едноставно тоа им е атрактивно. И имаме можност да не бидат сватени дека нордиското скијање биатлон е само, кој што реков, те Крушево, Маврово или кај што се ски центрите. Клубот Скирис е доказ за тоа дека ние во селекцијата на Скијачката федерација имаме најповеќе членови од Стајковци. Стајковци е место, не е на планина, меѓутоа излегува многу деца мотивирани и
пред 2-3 години се појави со првата женска штафета на ИБУ Куп. Што значи штафета воопшто во овој спорт? Штафета е како и во атлетиката и во други спортови, значи учество конкретно женската штафета, три девојки, значи трчат еден круг од 2,5 километри, пукаат лежечки, трчат уште еден круг 2,5 километри во стоечки став и завршуваат. И на крај се на живи после толку километри. Ја предаваат палката од една на друга и го взимат вкупното време. Покрај женски, значи ја машка штафета и мик штафети. Значи машко-женско, две машки, две женски. Тоа е веќе една комбинација. Доколку успееме да што поголем број такмичари имаат, кои ќе ја освојат нормата, прво на федерација, понатаму и да земе учество на повисоките надпревари. А дали во Македонија, покрај стрелањето со пушка, практикувате и со лаки стрела, бидејќи во светот има и пројавување на такви надпревари? Наместо пушка се користи лаки стрела. Тоа не е дел од биатлонот, тоа е веќе друга дисциплина. Да, да. Биатлонот е врзан строго за возење скии во зимскиот период и ролки ски ролери во летниот период, комбинирано со пукање со малокалибарска пушка. Значи, повеќе кон современите армии, да, кои што практикуваат вооружување огнено, што се вели. Но за помладите практикувате со воздушни пушки. Децата од 8 години, значи до 12 години, првите чекори во стрелаштвото ја почнува со воздушна пушка. Значи извежбуваме став, дишење, едноставно да го засакаат оружјето, да го засакаат пукањето и нормално да ги научат правилата како се... Да, и да се фокусираат на повеќе работи одеднаш, покрај тоа што се уморни. Значи, на нишаните, на метата и тоа е како и во животот. И да ја остварат целта, да погодат. Видите, јас како војник со на долгогодишна искуство во војничката кариера, кај што сум бил и биатлонец и стрелец. Вие сте во најава генерал. Благодарам за... Едноставно, ова е доста тежок спорт и многу е тешко да најдете, би рекол, вистински такмичари, младинец кој што ги обединува сите работи. Кој ги обединува да може и да истрча во таа задишаност, да и добро испука, затоа е потребен тренинг. Не само тоа, и кога се остварува тоа пред публика на официјален настан, има и еден друг сегмент психолошки. Не е само на тренинг да биде добар, треба и на надпревар да биде уште подобар. Да, да, затоа што повеќе тренинг, едноставно нашата мото е тренинг, тренинг и само тренинг. Ако сме добри на тренингот, ги постигнеме сите оние предвидени активности, очекуваме и добар резултат. И психолошката димензија, совладување на таа психолошка бариера, кој што некои спортисти ја имаат, јас гледајќи ги, буквално луѓето кои што почнуваат да се занимаваат со спорт, се добри на тренинг, но некогаш буквално се многу лоши на надпревар. Таа возбуденост во негатива ја имаат, наместо адреналинот да го искористат за уште подобри резултати. Но едно прекрасно доживување беше и за нас да присуствуваме на ова прво државно првенство во биатлон на асфалт остварено, бидејќи видовме една голема сплотеност, а особено еве сега истерите следуваат од дечињата, која ќе ги види човек нив, има за што да се живее и буквално тие беа потек и за другите да бидат уште по-сплотени. Трчаат тие буквално потоа и пукаа. Тие во ова прилика практично и ги учеа начините на надпревар. Буквално. Ние ги викавме пилците. Ете ги пилците. Значи, повторувањето е мајка на знаењето и затоа посебно овој спорт бара многу одрекнувања, бара многу тренинг, многу повторувања во стрелбата. Значи, мора да се испукаат илјадници куршуми и да се истрчат илјадници километри за да се постигне еден резултат, за да учествувате, кој што е Ставре Јада, на светски куп да возите. Тоа е веќе еден голем предизвик. Ние успеавме да го постигнеме тоа и целта ни е да во иднина што повеќе надпреварувачи се вклучат во надпреварите. Така, и да се развие тоа веќе
на едно ниво, како што рековте, на во општините, преку училиштата, како што веќе сте почнале во општина Газибаба. Навистина добар пример, може би и другите спортови ќе го следат вашиот пример, како и во странските држави, во другите држави, секогаш се анимираат децата со и се насочуваат кон афинитет, според афинитетот кон одреден спорт, како на пример, јас запознав двајца егејци кои што ми кажуваат дека се врвни хокеари. Како хокеари од Ориѓинска Македонија? Хокеари. Да, но бидејќи како деца бегалци биле во Полска, полскиот систем на образование, токму овој вие што го кажувате во Македонија, што надворешно го потикнувате и како армија, и како Жикеца Јовановски, и како Скирис, и како Скијачка Федерација, таму веќе системот за образование е така концепиран да професорите по физичко ги селектираат, децата ги пуштаат во сите спортови, а потоа ги селектираат кое за што е врвен. Буквално и тие беа двајцата репрезентативци на Југославија, двајца егејци од Егејска Македонија, од југ, југот, значи, таму каде што многу малку има мраз, беа во репрезентацијата на Југославија во едно време врвни репрезентативци. Па тие тоа го постигнувам и во општина Газибаба, иако Газибаба не е зимски центар, не, Газибаба, так. Стајковци, и основните цели во иднина на клубот, на комитетот во Скијачката Федерација се прво промоција на овој спорт, второ едукација, што ни е голем хендикеп, бидејќи немаме доволен број на стручни лица, тренери, кои може да работат со популација деца, јуниори и сениорите. И затоа и планираме во иднина да со помош на Интернационалната биатлон унија, да со нивна помош организираме што повеќе семинари, што повеќе кампови за деца, за тренери, да едноставно ги едуцираме, ги лиценцираме, за да можат едноставно да створиме една база поголема на такмичари, поголема селекција, за да едноставно извадиме и добри такмичари. Се борите на повеќе фронтови и да остварите да има буквално простор, односно стрелишта и патеки за биатлон, се борите и да има лиценцирани тренери, се борите и да за анимација кај младите, сето тоа е поврзано сестрано, но како што и армијата на нашата држава покажала сенс за овој спорт и да и го анимирала во буквално и во општествена функција и за развој на ски центрите, за тој туризам, делот туризмот, зимскиот туризам, сега може и летниот туризам да се развива плюс, значи не е само сезоната на снег предуслов за да се развива овој спорт, а и туризмот. Буквално, мислам дека ќе ја остварите вашата замисла, бидејќи сте човек со пасија. Спортот е двигател на многу работи, па и на туризмот. Проектите на кои моментално работиме е да преку Скијачката Федерација да анимираме Агенцијата за спорт и млади, да преку ниви Олимпискиот комитет со меѓународните, да кажам, скијачки институции, да конечно направиме еден биатлон центар, значи ски центар, каде што ќе имаме база за организирање на сите овие настани. Ако може да се направат стотина спортски сали, тениски игралишта и така натаму, сепак добро е да се размисли да се инвестира во ски центрите на еден биатлон стадион, на една патека за нордиско скијање, и да едноставно и скандинавците ги донесеме тука, ако може, ше пример, ски центрите во соседството, Банско, так. Боровец, Тројан и други центри да изградат таков капацитет и да ги донесат и норвежаните и шведјаните на подготовки таму. Србија во центар во Сеница направија такво нешто, спремаат во Златибор. Босна веќе долги години има од Олимпијадата од 84-та, значи во Палево двориште такви капацитети ги развиваат. Сметам дека време е да и ние како држава малку се посветиме и го промираме овој спорт и да во ски центрите да дојдат и туристи кои сакаат и нордиско скијање, нордиско трчање, како еден од поздравите и попопуларните спортови во поголемиот дел во Европа. Токму така, тоа е навистина една добра обсервација. Вие ни дадовте една слика и на регионот, што се случува на Балканот.
bukvalno, odnosno u jugoistočna Evropa, onaj naš del bez Italija, da rečem, ne deli more to, neli od tamo. Nema skiza preko voda ili ima, odnosno ima, no, da se ušte toj sport ne vleze. Ja go spomnam Mavrovski od memorial, znači tak. Su tradicija preko 60 godini, znači jednostavno, mesto da odime napred, nekako stagnirame. Ili jedan šarplaninski kup, valskoto skijenje, koji ima isto tradicija preko 70 godini. Znači treba da se raboti na ovije projekti, treba se promovira se to ova, i jednostavno da go vratime skijanje to. I operativno da se realizira. Da. Našite sportisti tak. Se pojavat na svetska scena, znači na najvisoko ravnište, kaj što može da se očekuvati i medali. Znači ne je ništo isključeno, samo treba rabota. Tokmo tako. Posveteni ste vo ovoj segment kako pasioniran čovjek za iste dokažele ona što ke го работите, го сработувате во рамки на можните капацитети и ваши, и на обкружувањето. Нормално, не можеме ние против одредени обштествени појави, а и природни појави, нели? Не можеме, луѓе сме, но благодарам за вашата едноставно анимација на јавноста, чина ми ние тука заедно со вас се обидуваме да анимираме за нешто што го имаме, што сме го имале, да не го изгубиме, иако има брановидно сето тоа движење, некогаш е горе, некогаш долу, но не треба да се изгуби, буквално. Во иднина, вашите чекори ги кажате, се надевам дека ќе ги остварите, се надевам дека ќе добиеме еден центар за биатлон и нордиско трчање, кој што ќе биде со елаборат, сличен на оние што се во регионот, најмалку, за да може потоа да не го надоградуваме, туку само да остваруваме надпревари и едукација и да имаме нови спортисти и од земјава и од странство во него. А тоа ќе биде и за Македонија добро, како еден сегмент за оној дел што се повеќе и повеќе станува главен дел на туризмот, а тоа е алтернативен туризам кој што се остварува во руралните средини, кој што буквално е нешто кон што се врти целиот свет. Благодарам за гостувањето во Ловечко око и се надеваме дека заеднички ќе действуваме во име на спортот на отворено, она што значи поврзаност на пушката, на скиите, на луѓето во Македонија и дека младите ќе ги следат стапките на она што значи традиционална патека. Оние стапки кои што вие ги оставате и кои што се една позитива во овој сегмент од спортот, дружењето, а исто така и од дел од обштествените активности. Благодариме. Благодарност и до Ловечко око и до Телевизија Сонце за укажаната доверба и промоција на биатлонот и нордиското скијање. Тука ја завршуваме нашата сторија за биатлонот и нордиското скијање во Македонија, кое што се надеваме позитивно ке го чекори патот на успехот и ке допреме и до спортски скијачки центар за биатлон, а исто така ке допреме и до медали на светските купови, на светските надпреварувања, каде што Македонија и треба да си го најде местото не само во овој спорт. Довидување до некоја наредна прилика со теми од авантурата во природа, спортот на отворено и се она што значи пасија на ловот, риболовот, но не само во смисла она што се остварува како исконски лов, туку она што е буквално во срцето на секој човек што е сака природата. Довидување со добар поглед. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Мегамонт. Место каде што има многу работи, поврзани со и за градежништвото. Како што се вели,
Од игла до бормашина, за вашата работа, за вашата фирма, па и за вашиот дом. Место каде што има многу работи, за унапредување на производството, на работата, на просторот за живење и за се што е ваша работа поврзана со и за градежништвото. За сериозни луѓе со предизвик. Мегамонт. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги испраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око. We'll be right back.